Добро вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. За сите вас кои што сте ги уплатиле своите седум среќни броеви за вечерашното лото извлекување, само да напоменам дека вечерва нашата седумка изнесува над 95 милиони 200 илјади денари, односно над 1 милион 547 илјади евра. Сѐ е подготвено за да започне ова наше најново лото извлекување. Тука ни се и членовите на комисијата. Добро вечер за вас. Како сте вечерва? Дали сте расположени и подготвени? Да, добро вечер, Маријана. Подготвени сме за извлекувањето на Лото и Џокер. Сѐ е во најдобар ред и им посакуваме среќа на сите играчи. Така, ви благодарам многу. Започнуваме веднаш по краткиот џингл, останете со нас до самиот крај. Така, сѐ е подготвено, ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А за ова наше вечерашно 46-то коло по ред, уплатата е 6 милиони 357 илјади 840 денари. Има одиграно 211 илјади 928 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 178 илјади 920 денари, а фондот за седумка над 95 милиони 230 илјади денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму во овој миг. Ајде, играчи, ви посакувам среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број и да видиме како ќе го стартуваме ова наше лото извлекување. Првиот број е бројот 16. Заокружете го бројот 16. На ред е вториот лото број. Ајде, започнавме со 16, да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 18. Запишете го бројот 18. 16 па 18, тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е третиот број. Следниот број е бројот 14. Го извлековме бројот 14. 16, 18, 14. Ајде, на ред е четвртиот број. Следниот број е бројот 26. 26. Често извлекуван број во Лото 7. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 105 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка. Но ако го извлечеме црвеното топче, тогаш четворката автоматски би изнесувала 600 денари. На ред е следниот број. Па, драги мои лото пријатели, заокружите го бројот 34. 34 е петиот број. Овој број ни донесе неколку петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број, односно шестиот лото број. Го извлековме бројот 32. Заокружете го бројот 32. Овој број ни донесе многу петки, многу четворки, сѐ уште немаме шестка. Тоа значи дека ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ајде да видиме кој ќе биде седмиот број. 35. Го извлековме бројот 35, така, запишете го бројот 35 и овој број ни донесе три шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви. 16, 18, 14, 26, 34, 32 и бројот 35. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 14, 16, 18, 26, 32, 34 и бројот 35. Можеме веднаш да го проследиме и неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 244 872 денари. Со пет погодоци имаме 156 добивки со вредност од 3139 денари и со четири погодоци имаме 2434 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 96.110.000 денари. Играме за одлична сума над 96 милиони денари, сума која што може многу, многу, многу нешта да промени во вашиот живот. Затоа уплатете ги своите седум среќни броеви до најблиското продажно место на Државна лотарија или онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Е, сега во продолжение сакам да ве потсетам на нашата емисија Седмо небо, емисијата која што оди секоја недела во 21 часот на Канал 5 телевизија, така што ајде да видиме со кого ќе се дружиме утре вечер. Hey mama, hey mama, вечерва сама. И никој нема да. Hey mama, hey. Утре вечер во Седмо небо се дружиме со Наташа Малинкова и Ани Малинкова. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody. Whatever happens, I leave it all to chase. Гледајте не во 21 часот на Канал 5 телевизија. On and on. Седмо небо. Така, утре вечер од 21 часот се дружиме со Наташа Малинкова и Ани Малинкова. Затоа бидете со нас, гледајте не. Во продолжение сакам само накратко да ве потсетам и на нашата инстант лотарија. Значи, не заборавајте, со инстантите на Државна лотарија имате можност да освоите фантастични добивки. 1 милион денари можете да освоите со инстант лозовите Макси Златна рипка и Остров на скриеното богатство. Стан во Скопје може да освоите со инстант лозо Доме сладок доме. Со инстант лозо Дијамант можете да станете добитник на 300.000 денари. Потоа со инстант лозот Фрути можете да си освоите 400.000 денари и со инстант лозот Урбан стил можете да станете добитник на електричен мотор. Затоа отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија и одберете го вашиот среќен инстант лоз. Не заборавајте секако и да се регистрирате на megawin.mk и да влезете во светот на онлајн игрите на среќа. Многу можности, многу новости токму на megawin.mk, затоа кликнете уште во овој миг и станете дел од оваа онлајн платформа на Државна лотарија. Е, сега стигнавме до втората игра Џокер, сѐ е подготвено за Џокерот. Доколку сте се вклучиле и во оваа игра, ви предлагам да го проследиме заеднички самото извлекување на Џокерот. Така е, но пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 46-то коло е 740.490 денари. Фондот на добивки е 370.245 денари и премијата на Џокерот за вечерашното коло изнесува над 3.330.000 денари. Извлекувањето може да започне. Сѐ е подготвено, топчињата нека паднат токму сега. Вие за почеток запишете го бројот 2. Вториот број е бројот 5. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 2. Претпоследниот број е бројот 8. И последниот број е бројот 5. Комбинацијата е следна: 251285. 251285. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај од ова наше Џокер извлекување, па да видиме за што вечерва ќе се слави. За добивка со четири погодоци како највисока остварена добивка, значи со четири погодоци Имаме три добивки со вредност од 16.365 денари. Со три погодоци имаме 48 добивки со вредност од 1023 денари. Со два погодока имаме 464 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 4159 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 3.380.000 денари. Уште еднаш честитам на сите оние кои што си освоија добивка вечера, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Термините ги знаете, среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Бидете постојано игра и верувајте во среќата, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. До видување.